Скопје назадува. ДПМН не може една зоолошка градина да внесе во Европската асоцијација на зоолошки градини. Само една и пол година, откако ДПМН ја презеде локалната власт во главниот град, Скопје тоне на секое поле. Наместо да се развива, Скопје со ДПМН и Арсовска назадува. Последниот скандал е поврзан со зоолошката градина, која во времето на СДСМ доживеа неверојатен развој и успешно се менаджираше. Тоа што беше оставено, едно прекрасно катче за најмладите, но и за сите скопјани, ДПМН го растура. Со ДПМН, наместо развој, зоолошката градина се соочува со низа проблеми, а последно е тоа што го изгуби кандидатскиот статус за членка на Европската асоцијација на зоолошките градини. Причината е неисполнувањето на договорите и нереализираните проекти. Секогаш, кога ДПМН ќе добие власт, ова се случува. Пропаѓање, нереализирани проекти, назадување. Пропадна шансата за членство во престижната асоцијација, цел на која се работеше со години. А сегашната состојба значи губење на сериозна финансиска поддршка и спречување на незиниот развој. И сврлањето како член, кандидат, значи дека немаме право да аплицираме во наредните 8 години и не смееме да соработуваме со ниту една зоолошка градина. Најголема штета е што со влез на Скопје во Европската асоцијација на зоолошки градини ќе беше зоолошката, ќе беше независна од буџетот на град Скопје и ќе се градеа нови проекти. Тоа е вистинското лице на најнеспособната локална власт на ДПМН во Скопје, на чело со градоначалничката која што ја промовираа и за која ги убедуваа скопјани да гласаат. Нема реализација на ниту еден проект повеќе од една и пол година. Нема бесплатен јавен превоз. Нема нови 250 екоавтобуси, нема нови мегапаркови, а наследените проекти, како што се универзална сала, мостот на булеварот Асном, БРТ, не се реализираат. ДПМН не можат ниту една зоолошка градина да менаджираат и да ја внесат во Европската асоцијација, а камоли да направат нешто.